Во минатото, кога ќе дојдевме до период како што сме сега при крајот на годината и кога ќе погледнев што се сум завршил и што се уште ми останало незавршено, лесно ќе дојдев до заклучок дека годината ме поминала, а проблемите и понатамо останале тука. И она што ми беше пресудно да јас започнам и применам сето она што го знам во минатото, беше токму периодот кога за прв пат станав родител. Малку имаше предизвици со работењето, па и уште знаете како доаѓа едно дете ново на свет, кои предизвици се јавуваат потоа, па второ дете уште едни предизвици и буквално бев во еден период растакнат помеѓу работата и семејството, но не само помеѓу работата, туку почнав и во одреден период не само да заборавам кои идеи сум сакал да ги имам, а не сум ги реализирал, кои проекти сум започнал, а не сум ги довршил, почнав и некако на самите клиенти да им заборавам оние ветувања, оние договори кои што сме ги правеле, а сето тоа се одразуваше, можеби луѓето не приметувале, но она е најлошо кога самиот си свесен дека не испорачуваш услуга како што треба, а ти остануваат тасковите отворени и незавршени. Она што и понатаму ме фрустрираше е што буквално секој ден запишував приоритети, секоја вечер ќе запишев за следното утро треба да ја завршам оваа обврска, таа обврска, нели како што сите правиме или барем повеќето. И следното утро, нели, нашиот мозок веднаш не подсетува, ние сме свесни за тоа, но растагнат помеѓу работите, ќе започнев со една работа, звонел телефон, ме повикал клиент, сум влегол на состанок, една задача, друга задача, поминал денот, кога ќе дојдев дома, на крајот од работното време, повторно кога ќе ги погледнав цела таа листа, сето остануваше недовршено. И она што уште повеќе ме нервираше, што доведе до еден период да не ни запишувам, затоа што си велев, па добро, што ако запишувам кој ништо нема да сработам од сето ова, ни секако дека доаѓа еден период кај што во животот, нели, мора да ти се да дојдеш до некој голем предизвик каде што ќе речеш, окей, ова веќе не се издржува, мора нешто да променам. Буквално дојде и таков ден каде што јас имав еден клиент кој што токму од мене побара услуга за приоритизација, поставување на цели, токму слично на сега на овој период, каде што е фантастичен за поставување на цели на следна година. И токму намерата ми е во ова видео да ти предадам еден систем кој што не само јас го практикувам, туку и ги практикуваат и учесниците на мастермајнд програмот, и буквално после овој едноставен систем нема шанса да се вратиш на стариот принцип на работа, оти кога нешто знаеш, веќе имаш готова алатка, самото тоа те притиска да еднаш, два пати, три пати, пет пати упорно го примениш се додека не бидеш само дисциплиниран, ништо повеќе за да ги примениш овие чекори, а знам дека твојот живот и твојот бизнис буквално нема да има никаква врска со претходниот начин на работа и сегашниот. Ова што го гледаш пред тебе е Trello, инаку бесплатен програм, секако дека има и бесплатна и платена верзија, но цената е смешна на месечно ниво, а толку нуди опции за бесплатни работи што мислам дека за почеток нема ни да ти треба да одиш на платената верзија. Цел програм Trello се базира на Kanban или доаѓа Kanban нели од јапонски израз, што значи визуелно представување и водење по картички. Зошто е ова битно? Затоа што нашиот мозок функционира врз база на слики, а тоа значи дека кога нешто гледаме и кога нешто го опишуваме и го гледаме пред нас, многу полесно го разбираме, а од друга страна многу полесно ни служи и за организација. И она што сакам уште еден чекор да одиме напред, а тоа е како да направиш систем и ова сето што го имаш веќе никогаш да немаш потреба да се навраќаш на него, туку да го имаш како готов рецепт и кога да ти затреба само отвораш картичка и веднаш се присетуваш. Всушност тоа е и поентата да не размислуваме постојано како се прави, како се правеше, туку буквално да имаме една алатка која што ќе ни помогне. Еве првата картичка за приоритизација на цели. Можеш да си напишеш и опис, јас секогаш пишувам подсетници за да не се дефокусирам, па како што е наведено, систем за приоритизација и планирање, важно, следи ги чекорите подолу и сети се дека мозокот е како мајмун и сака да скока од дрво на дрво. Зошто ми е ова важно? Секогаш да ме подсетува дека треба да се фокусирам на завршување на само една задача,
и дека е нормално мојот мозок да ми дава некои приоритети, не знам, одеднаш ми се јаде, имам си хитен состанок, ова да го оставам за друго, да се слушнам со некој клиент или не знам што, буквално само да се фокусирам. Еве ги 6 едноставни чекори кои што ќе ги поминеме еден по еден. По првиот вели, наведи ги сите проблеми со кои што се соочуваш. Како ова можеш да го направиш? Само кликни на чек и ќе ти се отвори чек листа, а подоцна можеш самиот да го применуваш сето ова и да градиш системи. Одиме на првиот чекор, а тоа е наведи ги сите проблеми. Многу е важно кога пристапуваме на некој проблем да го поделиме на неколку делови, што значи кога размислуваме за идентификација, да размислуваме за идентификација. Кога размислуваме за решавање, тогаш да решаваме на проблемите, а не се во едно време. Така да, еве, ова е фаза каде што можеш да ги наведеш сите можни проблеми на кои што ќе дојдеш во момент. Па да речеме, слаба продажба, вработените доцнат на работа. Например, често касниме со испорака, лоша наплата, чести грешки во производство. Заборавам К15, па секогаш у декември ни е терет. К15 регулирај. Клиентите често ти преправаат нарачки. Флуктуација на вработени. Може би често влегуваат и излегуваат. Кавги помеѓу сектори. Може имаш проблем, продажба и производство не комуницираат добро. Може би често треба да ги мотивираш, да ги контролираш. Ајде. Пробивање на рокови, намалување на трошоци, проценка на налог. Дали има добивка или загуба. Првиот чекор значи сме го решиле, ги наведовме сите проблеми. Следно што можеме да направиме, вика пронајди сличности и подели ги по групи. Одиме да ги поделиме по сличности и по групи. Па одиме слаба продажба, нека биде во група 1, вработените доцнат на работа, тоа би значило или во делот на луѓе, или во делот на организација, така да еве во третот нека биде трета група. Често касниме со испорака, слаба продажба, финансиите не ги водам, вработените доцнат на работа, значи тоа би дошло во четврта некоја група. Лоша наплата, значи одиме во финансии. Чести грешки во производство, еве го, касниме со испорака па грешки. Често клиентите ти преправаат нарачки. Океј, каде ова би го ставиле? Слаба продажба не, финансиите не ги водам, лоша наплата, вработените доцнат, често касниме. Океј, еве тука. Контрола финанси, еве ги контрола. Аванси, со луѓе и сакаш финанси. Боледувања, еве ги со луѓе. И значи, еве, вториот чекор го направивме, ги поделивме по 4 групи. Зошто е важно да ги поделиме по 4 групи? Затоа што често се случува кога и запишуваме повеќе предизвици или проблеми кои што ги имаме, најчесто се случува да со едно решавање на еден чекор може да ги решиме сите или повеќе од нив. Така да добро е да ги поделиме и да размислиме како со една задача можеме да ги решиме сите. Вториот чекор го завршивме. Одиме кон третиот. Еве го вториот го определивме, сега вели третиот, подреди ги по важност А, Б, С, Д. Зошто е ова важно? Токму за да поставиме приоритизација на што ќе се фокусираме. Значи сите овие работи треба да ги решаваме, но каде ја правиме грешката најчесто? Ние ова ќе го запишеме, ќе ги евидентираме и подоцна ги задаваме во одреден период и сакаме сето она што не сме го сработиле за цела година, сега мотивирани затоа што нешто сме научиле и знаеме, сега веднаш одеднаш да ги решаваме. Немој да дозволиш оваа грешка да ја правиш, туку напротив, планирање си е планирање, извршување си е извршување, ќе дојдеме и до тој дел. Значи, сега треба да направиш приоритизација. Што значи тоа? За секоја од овие 4 групи да ги подредиш по приоритет. Како тоа можеш да направиш? Па да кажеме, сакаш прво да го решаваш слаба продажба или сакаш да креираш маркетинг стратегија, доколку твојот бизнис највеќе ги генерира клиентите преку маркетинг, логично е дека ти е поврзано со продажба, логично дека прво ќе го направиш прв предизвик, односно приоритет ќе ти биде маркетинг стратегија, така можеш веднаш да поставиш приоритет, како тоа го правиш, еве го Levels, определуваш А1, еве го втор чекор, доколку имаш две исти каде што се колебаш, пиши А1, А2, А3, Б1, Б2, Б3. Па досадено ти авансите, добро, следно,
финансиите не ги водиш, лоша наплата, сакам лоша наплата ми е предизвик, намалување на трошоци, контрола на финанси, сакам контрола на финансиите и се што треба да направиш е сега да ги поставиш приоритетите и да се фокусираш кој од еден од нив ќе биде најглавен, кој што има најголема вредност. Следно што можеш да направиш е да поставиш по квартали. Значи имаш 4 групи, имаш А приоритети, Б приоритети, С приоритети, Д приоритети. Значи што ти кажува ова? Со првите приоритети ќе работиш во Q1, со Б приоритети Q2. Океј, значи го решивме и третиот чекор и сега одиме во четвртиот чекор, а тоа е изолирај го најголемиот проблем и направи план. Што е поентата во овој чекор? Сега веќе кога ги изолира сите предизвици, сега земи само еден извади, само еден проблем на кој што ќе решаваш и сите други заборави ги. Сите се најважни. Не си ги решил до сега, не мора ни од сега. Но овој еден што ќе го земеш, буквално сега издвои повторно време и земи хартија, земи лист и пенкало и само запиши ги сите идеи кои што ќе ти дојдат на ум за решавање на овој предизвик. Кога и да ги запишеш сите предизвици, само сети се на едно прашање кое што е многу важно, а тоа е кое едно од ова ќе ме донесе директно до целта. Тоа најчесто е наједноставното, но бара да излезеш од зоната на удобност. Ако си човек кој што храбро прифаќа предизвици, само направи ја таа и ќе го скратиш времето за се останало. И доаѓаме до четвртиот чекор, а тоа е кој може да ти помогне. А види, ако си ти предприемач, првото и логично прашање е дали навистина мораш се сам да работиш. Кога ќе забележиш во пишувањето на тие идеи кои што ќе ти дојдат, ќе забележиш дека имаш еден куп работи кои што можеш да ги делегираш. И второто прашање, под прашање од истото прашање е кој може навистина и најбрзо да ти помогне. Може би твој некој пријател, може би роднина, може би ментор, може би тренер, може би некој од твоето окружување кој што се соочил со такво искуство. Значи, користи ја енергијата на други луѓе и користи го искуството. Зошто мораш се сам да работиш и да губиш време на истото. Значи го завршивме и петтиот чекор и шестиот чекор вика фокусирај се само на него се додека него решиш. Па овде прават најголем дел од луѓето предизвик. Ќе почнат една задача, ќе ја остават. Ќе почнат друга задача, ќе ја остават. Тоа е проблемот и ја што го имав. А тоа е кога ќе ја гледам цела година од почеток до крај, кај беше нигде, што сработа ништо, што виде ништо, што сработа, што напреди ништо. Па драги мои, тоа е современиот проблем на најголем дел од предприемачите, затоа што ние сме постојано изложени на нечиви потреби, барања од луѓето, од клиентите, од вработените, од семејството. Постојано работиме на различни проекти, се нешто ни е хитно, важно, битно, брзо и нонстоп, нели, кога сме вклучени поготово и во оператива, но овие проблеми и понатаму остануваат, а ние не ги решаваме. Да не биде така, искористи ја оваа техника, примени ги 5-те чекор, 6-те чекори, значи првиот чекор беше да ги идентификуваш сите можни проблеми, јас ти препорачувам барем 20-тина. Втора работа е да видиш како можеш да ги поделиш по различни групи, да постави приоритети, сети се дека А, Б, С, Д, еве го супер период може да ти биде квартал 1, квартал 2, квартал 3 и квартал 4 за решавање. Од кога ќе го завршиш тој чекор, сети се дека треба да изолираш еден главен проблем кој што сакаш да го решиш и наведи ги сите чекори кои што ќе ти дојдат на ум за негово решавање. Следниот чекор е да побараш помош, да можеш да делегираш дел од задачите и активностите на луѓето околу тебе и да побараш помош од некој човек кој што веќе ова го работел, веќе е искусен, го поминал сето тоа и може да ти го скрати патот. И најважниот чекор можеби од сите овие е да се фокусираш само на една задача и се додека не ја завршиш таа една, немој да поминуваш на истите, оти повторно ќе дојде, помина годината ништо, помина уште една ништо и сето тоа те доведува да се вртиш во круг. Ако ти се допадна ова видео, сподели го, како би допрел и до останатите луѓе на кои што сметаш дека им е потребно ова видео.
Од друга страна, немој да заборавиш, под ова видео има линк каде што можеш да се пријавиш доколку се уште не си пријавен на мојот newsletter, како би добил навремено вакви едукативни тренинзи, бесплатни тренинзи и останати материјали со кои што ги споделувам со луѓето. Поздрав и се гледаме!